COVID-19. Кризата ја погоди Македонија, кога со земјата раководеше техничка влада, собранието беше распуштено поради закажаните избори. За да може привремениот владин кабинет да носи одлуки, вклучувајќи и акти со сила на закони, мораше да се прогласи вонредна состојба. А според Уставот, постојање вонредна состојба утврдува собранието по предлог на председателот, владата или 30 пратеници. Ако собранието не може да се состане, тогаш одлуката ја носи председателот и му ја поднесува на собранието на потврдување, штом тоа ќе може да се состане. Председателот на Македонското собрание одлучи дека парламентот не може да се состане, не поради опасноста од вирусот, туку бидејќи пратениците немале мандат за такво нешто откако се само распуштија за изборите. Груштајата шкурджатијата на влага. Мандат предпрефајцу на парламент е поплин вота. Нук ја пи партит политик е кудам бриден дикута, ќе ме тан се мунде ми ме бог тео сете. Така, побарање и на власти на опозицијата остана председателот на државата да ја прогласи првата вонредна состојба со трајање од уставно дозволените 30 дена. Шефот на државата тоа го стори уште 4 пати, иако не пропушти да каже дека собранието ја утна работата. Во ситуација кога пратениците земаат плата, кога ниту еден од нив нема побарано апанажа која следува по завршување на мандатот, што значи дека тие се се уште со валиден мандат, а собранието сепак не работи, јас ја преземам одговорноста со носењето на ваква одлука само затоа што имаме ситуација без преседан, кога е далеку поважно да ги сочуваме животите и здравјето на луѓето, отколку да се криеме зад правни толкувања. Вонредната состојба заврши одамна, а председателските одлуки неодамна стигнаа на потврда пред парламентот. Двоен абсурд е тоа што иако сите беа согласни да се донесат, сега нема доволно мнозинство да се потврдат. Зошто се искомплицира процесот и како да не се повтори? На 25 август 2020 година во Собраниската архива е удрен печат за прием на вкупно 5 одлуки на председателот Стево Пендаровски за прогласување вонредна состојба која траеше од 18 март до 23 јуни. Согласно Уставот, кога вакви одлуки носи шефот на државата, собранието треба да ги потврди штом ќе има можност да се состане. Но одлуките стигнаа на седница дури минатата недела, еден месец по приемот и повторно за главија. Сега, бидејќи ги нема потребните 2/3 од гласовите на пратениците. Сакам да верувам дека ВМРО-ДПМН е, како најголема опозицијска партија, ќе си ја преиспита својата одлука. Од друга страна, убеден сум дека сето она што излегува по страните дека на некој начин, доколку не се потврди одлуката со двотретинско мнозинство, ќе има некакви реперкусии кон граѓаните, тоа го отфрлам со сигурност. Од ВМРО-ДПМН е велат дека не даваат поддршка бидејќи власта го злоупотребила овластувањето да носи уредби со законска сила откако беше прогласена вонредната состојба. Наместо да се носат мерки за постигнување на целите за борба против пандемија и економска криза, се носеа многу мерки кои што немаа врска со пандемија и економија, но имаа врска со предизборен подкуп, со одредени сомнителни јавни набавки за кои што денес имаме извештај дека биле може би потрошени повеќе милиони евра на бирекол сомнителен нетранспарентен начин. Ставовите на партиите не ветуваат дека наскоро ќе се донесе одлука, што пак отвора други прашања. Што ако одлуките никогаш не се потврдат? Што ако има потреба од нова вонредна состојба? Какви уредби со законска сила може да се носат кога е на сила вонредна состојба? За Министерството за правда, решение за проблемот да не се повтори е носење посебен закон за вонредна и воена состојба. Комисиите веќе се формираат и според првиот човек на овој ресор, Бојан Маричик, фокусот ќе биде токму на носењето уредби со законска сила. Имавме техничка влада, која што во суштина би требало да носи одлуки поврзани само со изборите и нивното доследно спроведување. Затоа сметаме дека треба начинот на кој што ќе функционираат уредбите, улогата на собранието, распуштено, нераспуштено, важењето на уредбите и по самиот по завршувањето на вонредната состојба. Мислам дека сето тоа се теми кои што треба да ги регулираме за да имаме чиста ситуација во било која наредна точка. За да нема концентрација на моќ, Маричик подсетува дека владата сама барала собранието да се состане, но откако тоа не се случи, извршната власт морала да носи секакви мерки,
вклучувајќи ги оние што ги напаѓа опозицијата, економските. Вие можете да кажете и дека доделувањето на финансиска помош или картичките не е во врска со вонредната состојба, но од друга страна реалноста ни укажува на тоа дека економските последици од кризата со кои што се соочи целиот свет мора и владата да ги решава во време на пандемијата, бидејќи беа директно предизвикани од пандемијата. Можноста за одредување финансиска помош со владини уредби најверојатно ќе остане и во законското решение, како што вели Маричик, во согласност со препораките на Венецијанската комисија. Сето она што е врзано или еднократна одлука или актуелна одлука за промена на некои законски прописи преку уредба, може и треба да се донесе, дури и да има важење и дејство по завршување на вонредната состојба. Од друга страна, системски решенија кои оставаат трајни траги во системот, не знам, околу пример како да биде концепирана Академијата за суди и јавни обвинители, или како да биде концепирана Агенцијата за електронски комуникации или некое друго прашање, тоа не би требало да се носи во вонредна состојба. Дека е потребен закон, согласни се и од ВМРО-ДПМН. За сега нема судри во пристапот, но опозицијата вели дека не е консултирана. Нашиот став е дека би требало овие две состојби и законски да бидат регулирани, за да може да се знае кои механизми ќе бидат употребени, како државата би била поефикасна во вонредни состојби или војни состојби, и за да се минимизираат можностите за злоупотреба на ваквите состојби. Но ако има изгледи дека новиот закон ќе помогне да не се случи нова каша од уставни толкувања во иднина, останува проблемот со сегашноста. Тоа е поради фактот што иако е истечен рокот на трајање на вонредните состојби на председателот во член 126 од Уставот се вели. Овластувањето на владата да донесува уредби со законска сила трае до завршувањето на воената или вонредната состојба за што одлучува собранието. Ова значи дека иако вонредната состојба е практично завршена, правно е нејасно дали владата може да продолжи да носи уредби со законска сила додека собранието не одлучи дека вонредната состојба е завршена. Доцентот по уставно право Денис Прешова вели дека политички е абсолвирано, дека вонредните состојби се поминати и дека владата не може да менува закони, но тоа е само едно толкување. Сепак треба да се има во предвид дека тоа не е пракса во компаративното право и дека нашиот устав и уставотворецот има многу јасно определено дека за завршување на воени вонредна состојба одлучува исклучиво собранието. Токму и тоа беше главниот проблем во изминатиот период, особено од моментот на прогласување на вонредна состојба. И мислам дека сите овие компликации дополнителни што ги имаме денеска се резултат на тоа што се одбиваше упорно и тврдоглаво, сметам испротивно на уставот и законите, да се свика собранието и да се потврдат одлуките и да се донесе одлука за вонредна состојба или евентуално потврдување на одлуките на председателот. Ако се продолжи да се проблематизира начинот на прогласување на вонредната состојба, вели Прешова, може да се случи да се проблематизира и правното дејство на уредбите со законска сила што ги донесе владата. Независно од епилогот, тој смета дека веќе е поставен лош преседан, кој само делумно ќе се надмине со најавениот закон. Да, ќе разреши одредени прашања и дилеми, дали сите ќе бидат разрешени, не сум сигурен, бидејќи морате да имате во предвид дека секое правно нормирање со себе се носи одредено ограничување, каде што не може да се предвидат сите можни ситуации. Затоа постојат други институции кои би требало да ги адаптираат, да ги толкуваат, да ги применат на дадени околности. Ние видовме дека и Уставниот суд не беше на висина на задачата. Во однос на уредбите со законска сила, Уставниот суд има три различни става. Доколку не постои вистинска волја за почитување на уставната и законската рамка и доследна примена на правото, дека секое законско нормирање ќе остави повторно некаков простор за злоупотреба или за манипулација. Каква ќе биде волјата на политичарите и уставните судии за најавениот закон за вонредна и воена состојба ќе се знае за 3 до 4 месеци. Тогаш, вели министерот Маричик, текстот ќе биде ставен на јавна консултација како со опозицијата, така и со уставниот суд и експертската фела. Ако се помине мазно, законот би стапил на сила во првата половина на следната 2021 година.